Благодарност прво за вашето присуство денес на еден вид на промоција и секако изложба на новиот зборник издаден во рамките на ЦИНИК, архивата на невидливите, Македонка орган на АФЖ. Тоа е насловот на новата публикација, која што всушност е продолжение на првиот дел на архивата на невидливите од 2021 година, кој што се однесуваше на анализа на периодиката и женското авторство во периодот помеѓу двете светски војни, така што ова доаѓа како еден вид на продолжение. Следниот позначаен чекор, историски чекор во женското авторство, меѓутоа и авторство што се однесува на жените и првото списание Македонка. Мене ми е многу голема чест што сум поканета и да бидам дел од овој настан и да присуствувам, да сум на некаков начин вклучена во еден потфат, во еден зафат кој што не е многу типичен, ми се чини, за последниве за нашите активистички заложби. Така да ги нарежам, затоа што претпоставам дека сме многу се занимаваме со тековните неправди, со сето она што би сакале да биде подобро во нашите општества. И многу често забораваме на архивирање и на собствените заложби, меѓутоа и на навраќање на некои традиции, на некои архивирани материјали од кои што всушност и потекнуваат нашите денешни на кои што се резултат нашите денешни придобивки или положба. Минатата година кога зборував на промоцијата повторно на архивите на невидливите, се разговараше доста за тоа колку е важна историјата и како на некој начин историјата е всушност само она што им се случувало на луѓето многу порано. И историјата, освен што зависи од материјали, многу зависи, се потпира и на сеќавањето. Претпоставам дека сме свесни дека сеќавањето е доста субјективна категорија и дека она што влегува во историските записи, во традиционалната историја, секогаш е под влијание и на субјективноста на сеќавањето, меѓутоа и на историските односи на моќ и хиерархија што ги гледаме во општеството. Јас на кратко ќе се навратам на она што го пишуваше во минатогодишното издание на овој зборник, значи архиви на невидливите, каде што се вели дека ние тргнуваме од премисата за потребата од посебно експонирање на историјата на жените како главен аспект во димензионирањето на истражувањето, бидејќи сме согласни со сфаќањето дека патриархалните и андроцентрични традиции во досегашните општества предизвикале официјалната меморија, официјалното сеќавање и јавното архивирање да се филтрира најмногу низ машкиот поглед и патриархалните перспективи за поредокот, односно токму оние односи за моќ за кои што пред малку зборува. Тие се она што влијае на фактите, на наративите што ќе влезат и ќе бидат прикажани како официјална историја што понатаму ќе се изучува и во учебници и што понатаму ќе се користи во националните и патриотските наративи. Според тоа, во периодичните извори бараме и наоѓаме тематски прилози за многу аспекти од положбата на жените во општествата, за нивното образование, нивното учество во јавниот живот, во професионалниот живот, во поголеми и помали локални, но и пошироки историски настани, како и за афирмирањето на жените како авторки. Ова се однесува на периодот помеѓу двете светски војни, понатаму во втората студија веќе Архива на невидливите 2.0 како цел има истражување на еден конкретен извор, а тоа е списанието Македонка. Овој печат го согледуваме како клучен извор што сведочи за еманципацијата на жените и нивното учество во процесите на изградба на општеството по Втората светска војна, како и нивното учество во процесите на образование, изградба на институции, осмислување на социјалните политики, како и согледување на еманципацијата низ правните аспекти. Сметаме дека за да ги испитаме добро овие материјали и извори, потребно е критички да им се приде на идеолошките аспекти и историскиот контекст во чии што рамки се создавало ова списание. Повеќе за процесот на истражување, методологијата и начините на кои што се пристапи на овој историски извор ќе ни кажат уредничките на публикацијата на зборникот Архиви на невидливите, Јана Коцевска и Ивана Хаджиевска. Поведете. Ана, многу ти благодарам за овој прекрасен увод и драго ми е што и оваа година прифати да не водиш низ дискусијата, низ разговорот и промоцијата на овој зборник, кој што конечно излезе после 8 месеци, а може и повеќе и претходно планирање работа. Навистина ми е драго што успеавме
Јас, еве, од моје име да се заблагодарам на Ивана за другарството пред се и многу ми е мило што овој заеднички интерес некако и го префрливме на многу други луѓе околу нас и токму тоа е зборникот, тоа е труд на повеќе луѓе кои навистина придонесоа и за да нели резултатот биде ваков каков што е. Јас би сакала малку на почеток нели да раскажам за тој некој пат кој што ние го изодевме за да дојдеме до ова. Секако од самото тоа што се грижиме и мислиме за состојбата на архивите во нашата земја, состојбата на оние документи кои што говорат за некое време, за контекст и нешто што, нели, како што кажа Ана, овозможило да ние денес имаме некои придобивки од тоа време. И со самото тоа, нели, тргнавме да трагаме по архивите, што имаме кај нас, што успеавме да најдеме. Јас можам да кажам дека доста институции посетивме. Некои од примероците на Македонка ги има во Народната универзитетска библиотека. Ние мислевме дека ќе работиме само со нив. Тоа се неколку примероци, првите неколку броја ги има во ретката периодика, другите се во општиот фонд. Меѓутоа, по некое списание се најдоа во Битолскиот архив, во Институтот за национална историја. Меѓутоа, тоа беше тоа и ние рековме, добро, ќе работиме со материјалите кои што ги имаме. Меѓутоа, нашата драга пријателка Ана Мишковска-Каевска ни спомна само, ни е нафрли идејата да провериме случајно во библиотеката во Белград дали ги има. И кога проверивме, тие го имаат целиот фонд. Навистина многу се израдувавме за тоа и морам да им се заблагодарам на луѓето кои што работат во библиотеката, во Народна библиотека Србија и лицата кои што се таму вработени се навистина прекрасни и успеавме со нив да го скенираме целиот фонд, да го добиеме како би можеле сите ние заедно со Дарко, Христина, Мања, Ивана, исто така и Јелена која што ги доаѓа од Белград и Ивана Пантелич, Јелена Милинковиќ и Ивана Пантелич, да на крајот го направиме ова истражување. Би сакала исто да се заблагодарам и на некои луѓе кои што нели ни помогнаа во целиот процес. Лина Ќостарова Унковска, која што е ќерка на Веселинка Малинска, една од уредничките, која што ни го позајми првиот број на Македонка, затоа го имаме изложен тука во витрините како дел од изложбата. И исто така на Борко Зафировски, тој е син на Лилијана Манева, се извинувам, кој што ни ја отстапи нели фотографијата од семејната архива на неговата мајка. Нели исто така уредничка на списанието Македонка. Ние искрено се надеваме дека ќе успееме некако да ја реализираме и дигитализацијата на ова списание и да ја имаме на нашиот вебсайт Невидливи архиви, бидејќи всушност целта на овој наш проект е да ги отвориме архивите, да бидат видливи за луѓето, не само за академскиот нели сектор, туку и за оние кои што сакаат да дознаат повеќе за оваа историја, да бидат достапни за луѓето, да се постават нели онлайн и така натаму. Малце да ги отвориме сите овие приказни кон јавноста и се надевам дека ова е добар почеток за да го направиме тоа. На крајот би сакала само да се заблагодарам на оние кои ја препознаа оваа наша работа и не поддржаа. Тоа се Фондацијата Хайнрих Бол Штифтунг и Министерството за култура, за кое се надеваме дека во иднина и малце повеќе ќе не поддржи во оваа наша работа. Јас не знам што понатаму да додадам, можеби нешто пропуштив, меѓутоа еве да не должам многу да ја предадам збор на Ивана да ни раскаже малце за методологијата. Благодарам, Јана. И јас моето обраќање ќе го започнам со благодарност, бидејќи за да се произведе една научна публикација, тоа значи многу труд, мрежен труд и стамена работа, првенствено да се заблагодарам на мојата коуредничка, другарка
и во контекстуална смисла другарка и во секоја смисла на трудот. И да се заблагодарам за стамената и форензичка работа, дури би рекла, на нашите соработници и соработнички кои седат до мене, Мања Величковска, Дарко Лајтнер Стојанов и Кристина Ивановска. И ова е всушност една втора публикација од методолошки и теоретски осмислениот проект Архиви на невидливите, кој ја обработува или ја истражува историјата на жените од македонското минато, но низ еден специфичен извор, низ изворот на периодиката. И зошто ја земаме периодиката, бидејќи периодичните публикации од 20-тиот век архивираат, тие представуваат една хемеротека каде што се бележат не само оние настани кои што ги имаме архивирано во официјалните, антологизираните, институционализираните наративи, туку и некои други аспекти од директно како се формирале културните, политичките и модерните образци важни за нашето денешно живење воопшто. Она што би сакала да кажам, веднаш да се осврнам на тој методолошкиот аспект кој е многу важен кога се обработува еден ваков извор, е тоа што на почетокот ќе започнам ја со лична анегдота, кога за прв пат дојдов во допир во нашата национална универзитетска библиотека со списанието Македонка, преовладуваше едно чувство на преплавеност од огромниот интерес, таа истражувачка љубопитност, сите тие информации кои за прв пат ги наоѓаме од денешен аспект, кои некако делуваат прикриени, невидливи, закопани во прашините на времето. А од друга страна пак, она што веднаш доаѓа како некој судар, после тоа чувство е недостатокот на еден поширок историографски и многу побитно би кажала теоретски полигон, низ кој би можела понатаму да се третира некоја понатамошна критичка анализа. И тоа доаѓаме до клучниот елемент на нашиот наслов на публикацијата. Тоа првенствено ни укажува дека Македонка денес е еден извор обвиен во заборав, иако станува збор за првото и единствено женско списание од повоениот период. Затоа нашето прво прашање кое си го поставивме пред да го започнеме истражувањето и проблематизирањето на овие историски наративи, ни беше зошто не постои интерес во самите институции за да се истражуваат ретките остатоци од историјата, во овој случај историјата на жените, но исто така ова е дел од државната историја, би се рекле со оној класичен поим политичка историја, и уште повеќе зошто пак не постои еден да се претендира тој пристап на родовата перспектива и да се смета дека е научно продуктивен. Посебно денес во 2022 година, каде што хуманистичките науки и методологии апсолутно го дозволуваат тоа. Сега, за да накратко, чисто за да го прикажеме тие политики на сеќавање како се движат и како сме дошли до тој заборав, би сакала накратко да се осврнам на некои основни податоци. Имено во 1952 година, антифашистичкиот фронт на жените на ниво на Југославија, на централно ниво, организира еден системски процес, многу битен за да се опфати историјата на делување на овие жени. Тоа било создавање на архивот на АПЖ. Не станувало збор за некое создавање на зграда со зидови, институција со вработени или слично, но еден голем, многу важен системски процес на собирање на документација, мемуарска граѓа и се она што е поврзано со документацијата на учеството на жените во НОБ, во Народно-ослободителната борба, но понатаму и во нивните организации за специфични цели околу еманципацијата. И овие материјали подоцна да се користат во научни цели, во музеи, и во градба на таа културна меморија одгоре. И на републичко ниво во Македонија, сега да се вратам на нашиот локален наратив, тој процес започнал дури во 1963 година, од вработените во Институтот за национална историја тогаш, и тука мора да ние всушност се надоврзуваме на работата и на трудот на две историчарки, професорки, кои предводеле своји тимови,
секогаш ова е една голема тимска работа. Вера Вескович Вангели и Марија Јовановиќ, кои го создаваат тој зборник на документи од историјата на жените во НОП. И тука се објавени документи релевантни за списанието Македонка, и Македонка тука за прв пат станува дел од она што се нарекува канон, значи таа се канонизира во самите институции, што е многу битно. Но понатаму како што се менувал системот, промените во 80-тите, па подоцна таа руптура во 90-тите години со конечно политичката промена на системот, и во 1991 веќе со независноста на државата започнува тој процес заради заборавот и промената од социјалистичко кон капиталистичко општество, и започнува и заборавот на наративите од претходниот период, и во таа смисла списанието Македонка исчезнува на две нивоа, би рекле, и како дел од периодиката, бидејќи тоа доживува промени и како наслов, но и исчезнува како нешто што се третира и е главен дел од тие главни мастер наративи на националната историја и историографија. И понатаму тоа денес екзистира само во нешто што во теоријата го нарекуваме мнемонички ќошиња. Тие се мали кругови заедници на сеќавање, например низ работата на Сојузот на борци од НОП, или пак во академското милје на индивидуалци истражувачи кои специфично обработуваат книжевност, периодика, историја на жените и слично. Но во големата слика тоа значи дека списанието е заборавено. Сега, според, уште многу накратко, според антропологот Рената Јамбершик Кирин, оваа појава во постјугословенските општества се нарекува криза на женскиот архив, но ние се надеваме дека ќе понудиме едно решение на таа криза. Таа криза означува дека со таа системска промена, што настанала посебно во периодот на транзицијата, жените не само што дошло до она што се нарекува репатриархализација, таа настанува и со заборавањето на историјата, туку ова исклучување на жените од сферата на моќ, бидејќи сеќавањето е моќ, и исклучувањето на жените од политички релевантните знаења за општеството, е всушност доказ за една недовршена модернизација на нашите општества, што е многу битен факт да се знае колку се големи потенцијалите на овие истражувања и зошто треба да бидат поддржани и од институциите и да сме вклучени сите како чинители во овие процеси и да ги третираме како дел од едно јавно добро. И сега она што ние го нудиме всушност како еден предизвик, но можеби и решение кое може да се третира низ политиките за култура, за образование и наука и така натаму, ние даваме еден феноменолошки пристап кон списанието Македонка, како решавање на тој проблем со заборавот, каде што го истакнуваме неговиот најважен дел, а тоа е неговата центрираност на женското живеено искуство. Бидејќи ние, ставајќи ги повторно на хартија наративите за жените од ова списание, создаваме еден женски архив, она што во 1952 можеби сакале да го создадат активистките, каде што одново се одвива или се пресоздава низ времето посетувањето на заедницата за значајот на нивните активности, и тој може да се третира понатаму низ науката и културата. И секако за сите тие останати аспекти, кои се обработени најчесто низ оние главни нишки на општеството, социјалните аспекти, образовните процеси и секако артикулацијата во културна смисла на сите тие повоено важни аспекти низ кои се градела самата држава во која учествувале жените. Во зборникот имаме текстови од нашите автори и коавторки, и во текот на во понатамошниот тек на нашата дискусија ќе можеме токму да чуеме дел од нивните наоди. Ви благодарам. Ви благодарам многу, Ивана. Извини, ви благодарам за аплаузот, секако е заслужен. Вистина е привилегија да се има можност да се разговара на ваква маса. Односно оно што го разговараше, за кое што зборуваше Ивана,
Баш ме замисли односно заборавот и се вкупната состојба е, да кажеме, по модернизацијата или по преминувањето кон нов систем во нашата земја, како се вкупните архивски заложби постепено почнаа да се уништуваат, да доаѓаат во незавидна состојба. Знаеме за состојбата со државниот архив, архивот на македонската телевизија, и повторно се повторува некако она што се пресликува и на сите други полиња. А архивот на женските искуства е прв што паѓа во заборав, односно најлесно, најранливе на некој начин со новата терминологија, затоа што за оваа периодика повеќето од нас, еве јас како активистка не сум ни воопшто свесна дека постоела многу се ретки места каде што може да се пристапи и да се истражува и воопшто да се добие информација за постоењето на ваков тип на колективна женска меморија. Така што овој напор уште еднаш ќе го поздравам за зачувување на ваквите материјали, историски материјали и за нивно толкување, критички осврти, така натаму сите други работи што остануваат. Што ни стануваат можни, што веќе постои материјалот, што веќе можеме на некаков начин да дојдеме. Се надевам дека ќе дојде до дигитализација и се надевам дека нема да сме во состојба каде што ќе треба повторно да се потпираме на Белград како место од каде што ние можеме да црпиме архивски материјали кои што се однесуваат на нашата лична, собствена преживеана и официјална историја. Понатаму би сакала да му дадам збор на уште еден од авторите на публикацијата, Дарко Лајтнер Стојанов, кој е историчар на Институтот за национална историја во Скопје и проектен соработник на Австриската академија на науките во Виена. Тој е автор на делот што се однесува на образовните процеси со поднаслов Писменоста и просветата на списанието Македонка 1944 до 52, меѓуродова еманципација и политичка мобилизација. Повелете да. Фала. Јас пред се морам да се заблагодарам на Јана и на Ивана зашто ме поканија да учествувам во овој проект. Ние се дружиме и соработуваме многу одамна и не секогаш сум имал време да се приклучам кон некои иницијативи, меѓутоа откако го добивме првиот број на Македонка, откако почнав да чепкам низ страниците на весникот, сватив дека во рацете имам богатство и тогаш се осетив целосно почастен што ме повикаат, така да сум многу среќен што сум дел од овој проект. Бидејќи да се надобрзам на тоа што се кажа до сега, ова е како наистина како една револуција, мала револуција би рекол, бидејќи во македонската историографија, како историчар можам да кажам, и покрај пионерските активности на времето на Вера Весковиќ, Вангели и така натаму, генерално осуствуваат родовите аспекти на историјата, женското читање на историјата и ова е навистина мислам дека ќе биде како еден камен темелник за едни истражувања. Мислам дека колку што сум јас денес благодарен, мислам дека во иднина нови генерации истражувачи ќе ви бидат многу благодарни. Јас значи одроб да се бавам со прашањето на образованието и на просветата низ страниците на списанието Македонка. Во центарот на тоа што ме интересираше низ тие страници се наративите, дискурсот, до некаде историјавскиот контекст се разбира и се преплавен со морето на податоци, бидејќи Македонка има 83 броја. Значи треба стварно долго време за тоа све убаво да се исчита, да се разбира, да понатаму дополнително да се истражува. Преплавен со тоа море на податоци, значи мораше сите ние моравме да се ограничиме на одредена тема, за тоа подобро да го сработиме. Јас се одбрав таа тема, значи за образование и просвета. И мислам дека тоа што прво го направив е еден тип на систематизација на со што се соочуваме, кои се главните теми за кои што Македонка зборува во односно образованието, кои се главните тактики што Македонка ги користи за да допре до публиката и кои се причините за сето тоа да изгледа така како што изгледа. И следејќи ги сите тие значи податоци, многу е јасно дека Македонка известува за све што се случува во образовниот сектор во Македонија во тие години, од создавањето на државата па до 52 година. Меѓутоа, многу брзо, читајќи, станува јасно дека Македонка не се ограничува само на известување. Списанието, односно сите тие активистки кои што биле дел од АФЖ, биле дел од Македонка,
всушност се сериозно вклучени на различни нивоа во акции, значи се проактивни, а и начинот на кој што се опишувани одделни делови од Македонка се не се само споделување на вести, туку се и мотивација, се повик за акција, бодрење, насочување, така да тие Македонка освен што известува исто така и презема акција. Значи, тоа беше доста интересно. Би рекол дека во тој домен, значи што се однесува до образование и просвета, главните теми со кои што списанието се бави, број 1 тоа е прашањето на писменоста. Кон крајот на војната и во почетните години од државата има огромен процент на неписмено население во Македонија и низ писанието се покажуваат страшни напори, значи таа тематика да се доближи до читателите и до оние луѓе кои што не знаат да читаат, меѓутоа кои што се собираат заедно на чајанки, на седенки, на кои што некој друг им чита за да сватат колку е сето тоа важно. И оваа тематика, значи за описменување обстоја од првиот број речиси до последниот, се додека бројот на неписмени не се драстично намали во Македонија. Понатаму следат други теми, например образовниот процес, значи школската година, местото на децата во училницата, грижата за децата, грижата како родителите да не бидат пасивни наблюдувачи на образованието, туку и самите да помогнат нивното дете подобро да се образува. И овие тематики на некој начин се следат едно по друга низ времето, но и се преплетуваат на моменти. И например пишувањето во Македонка не е толку случајно, тоа е дел од политиките на редакцијскиот одбор, кој што пак е дел од политиките на АФЖ, кој што се дел од политиките на КПМ и на власта во Македонија и така натаму. Значи може да се среди таа вертикална линија за тоа што треба да се прави. И гледаме во моментите кога власта ќе успее да образува одреден процент на тие неписмени луѓе и кога ќе успее да задржи одреден процент на деца да одат на училиште, бидејќи имало проблеми да одат сите деца на училиште, се оди кон друга тема, акцентот се става на друга тема. Значи дискурсот во списанието ги следи државната политика и ја следи ситуацијата на теренот, значи целосно е вклучена. Понатака од текстовите кои што ги читав поврзани со образование, јас ги поделив во 3 дела. Има текстови кои што ги нарекувам еден начин се некој вид на програмски текстови. Тоа се текстови кои што често пати се наоѓаат на првата страна или на втората страна. Тоа се текстови поврзани со говори од Тито, со говори од Колишевски, со говори од раководството на АФЖ. И тоа се текстови кои што на читателите и на активистите треба да им дадат до знаење ова правиме, ова е линијата, знаете што треба да правите. Има друг тип на текстови кои што известуваат, значи тоа што редакцијата смета дека е интерес за населението во Македонија, кога и каде содржуваат курсеви за описменување, кој и како може да се активираат тие курсеви да бидат успешни, како да сите што се околу вас да ги анимирате да дојдат да се описменат. Каде има конкурси, во кое средно училиште има конкурси, колку ученици се примаат, како да се дојде до стипендија и така натака, значи корисни податоци. И на крајот има текстови кои што каде што тактиката како да се добра до публиката е врз база на емоција и сугестија. Се споделуваат приказни, бидат филмски наративи, личниот емоционален момент на тие што ги раскажуваат своите приказни доста силен. Се прават репортажи од разни села и градови. Например, одредена личност кажува, јас кутрата до сега бев неписмена, не можам да комуницирам со мојот син кој што е во војска, меѓутоа од сега како се описменив и така натаму. Поентата е дека без разлика што е напишано, поентата е дека изворот на зборови, изворот на начин како тоа ќе се раскаже и перспективата е таков да допре до емоциите на читателите, за да сватат на тоа ниво, не само на политичко, интелектуално сватат и на едно емоционално ниво колку е потребно да се инвестира во писменост и образованието.
Настрана од тематиките, настрана од тактиките, тоа што највеќе ми го задржа вниманието вкупно во прашањето на просветата низ страниците на Македонка беше прашањето добро во која мера ова што се пишува во Македонка е еден чин на родова еманципација и на поинаква сега и на национална, интелектуална, културна, значи еманципација, а во која мера е една политичко-партиска мобилизација. Бидејќи двата момента постојат заедно. Значи моментот на родова еманципација внатре е многу силен. Значи жените кои што пишуваат се стварно навлезени во таа тематика, жестоки во таа тематика, но од друга страна постои моментот на политичкиот момент, мобилизација за одредени партиски интереси и одредена идеологија. И понекогаш за читател денеска е тоа тешко да се вклопи заедно, бидејќи сме и ние сите обични луѓе и граѓани што живееме, имаме чувства во политичкиот контекст во кој што живееме. Меѓутоа на крај човек мора како истражуваш да сепак да се запраше добро, тоа е така како што било. Поентата е зошто се случувале тие работи така и што им значеле на тие луѓе во тоа време, бидејќи јас не можам со моите денешни ставови, моето денешно живење искуство да просудувам и да судам за луѓе што живееле по текот на војната и веднаш по војната. Така да, за мене тоа е за во иднина една голема, не толку енигма, но еден предизвик за понатамошно истражување. Одговорите допрва треба да се барат. Една линија за барање одговор за тоа прашање би било споредба со југословенското ниво, со југословенските напори за образование и култура, бидејќи дел од активностите, од идеите се локални, но дел се централизирани и се општо југословенски. И мислам дека за историчарите тоа ќе би било многу интересно за истражување, значи да се види во која мера тоа што го гледаме пред нас е резултат на локалното или во која мера е резултат на централното. Како за една трошка, да речеме, податок може да се каже дека образовните политики на ниво на Југославија биле сметани за дел од културните политики, а самите културни политики биле дел од идеологијата. Спрема тоа и како се третира образованието на децата и описменувањето сето понатаму е дел од таа идеологија. Меѓутоа, да не должам за многу, значи, сакав тоа да кажам дека Македонка е ризница од податоци, ние тука ја проследувавме можеби преку 5-6 аспекти, меѓутоа има уште минимум 10-20, значи, други истражувачи и уметници кои што можат да се вклучат тоа да го разгледуваат на поинаков начин. Јас се задржав, значи, на главни теми, на главни тактики и главни прашања. Меѓутоа, интересот, мислам дека во иднина се повеќе ќе ме влече кон истражување на фотографиите во Македонка, на визуелниот материјал. Така да не должам многу, може да продолжи. Ви благодарам многу, Дарко, за ова многу богато сиже. Две работи што мене ми остават печаток и кога ја разгледував публикацијата, а и кога вашето излагање сега е како на еден начин тогашната држава, тогашниот систем успева да помири два аспекти на женското живење, кои што ми се чини и понатаму се спротиставени и мислам дека јазот е сега уште повеќе поголема. Тоа е јазот помеѓу домашната сфера, сферата на домашниот живот, семејството, грижата и сферата на јавниот ангажман. Затоа што тоа во тој момент не било нешто со голема традиција. Жените почнувале тогаш најзачестено да многу активно учествуваат во јавниот живот, меѓутоа немале на што да се подпрат, не црпеле од некои своји историски големи залагања, иако и нив ги имало, како што видовме во претходната публикација. Меѓутоа тие две улоги се доста помирени, тука некако природно изгледаат. Од една страна, мислам дека расцепот моментално и современиот феминизам се уште го има тој проблем. Како да ја помири улогата на жената во јавност и улогата на жената во домот, најчесто како мајка. Голем е расцепот тука и мислам дека се уште не наоѓаме, ретко се наоѓаат конективни врски помеѓу овие два аспекти.
од една страна, од друга страна, критички гледано сега вака, можеби Македонка останува до еден момент, како што вие кажавте, инструментализирана во рамките на партијата. Односно, не успева многу критички да се спротивстави на доминантни наративи и покрај сите своји истовремено многу важни еманципаторски заложби, нели образованието, уште тогаш прочитано како женска област, било дадено една од главните цели во самото списание. Меѓутоа останува сепак во рамките на така да наречена на послушна ќерка, покорна ќерка на партијата. Значи нема некој, освен некој искри, нема нешто, некои големи исчекори кои што се против доминантните наративи. Така што мислам дека овие работи, ова да не биде сватено како критика кон списанието кое што има огромна вредност. Меѓутоа сепак да ги разгледуваме сите во споредба, особено со другите локални напори, какви биле нашите ставови кон доминантната партија и наративи од тој период. Продолжуваме со Христина, чија што изложба на која погледнавме и претходно. Таа има незиниот дел се однесува на книжевните, се извинувам, на уметничкото истражување, односно документот што ми достига, со оглед на тоа што одамна копате по архиви и барате докази за женскиот придонес, откопувате заборавени женски имиња. Ве молам накратко да ни кажете зашто се зборува вашиот дел. Кога Јана ми се јави со Ивана да ме покана да бидам дел од истражувачкиот тим, знаете, ова е како да ви отвориле едно ковчеже со богатство. Јас најчесто работам сама во моите проекти, имам соработници, меѓутоа сум била сама низ процесите. Сама сум одела во институции, материјалите кои што ги наоѓам или материјалите кои што не ги наоѓам, затоа што знаете нашите институции исто имаат проблем со вистинска грижа околу архивскиот материјал. Па ви се случува да се запрепастите како ви им недостасува документ кој што не знаат каде, кој што е еден единствен оригинал и кој што никогаш повеќе нема да се детектира. Се надевам дека некогаш ќе се изненадат, ќе им се појави во некоја заборавена фиока. Меѓутоа, можноста да бидете од еден тим на експерти секој во својата област и мене како уметник да ме препознаат како истражувач во своето поле е вистинско задоволство. Ние имавме релативно кратко време. Јас се надевам дека ќе продолжиме да работиме на Македонка и понатаму. Кога ги добив сите броеви и само со, мислам, ви требаат неколку денови да го поминете само материјалот, само да го поминете, не да се задолбочувате во читање на сите содржини кои што се објавени во тие 83 броја. Сватив дека немам време и капацитет во овој временски период толку суштински и длабоко да навлезам. Она што, да речам, најмногу ме возбуди е првиот број на Македонка, кој што излегува на 7 ноември 1944 година. Значи, војната во Македонија се уште не е завршена. Интересни се податоците околу излегувањето на списанието. Значи се работи на 3 локации за на крај конечно да излезе во Битола, кој што е слободен град во тој период. Има проблем со создавање на тим кој што ќе работи, ќе пишува за Македонка. Веселинка Малинска е, да речеме, релативно искусна, поискусна од другите. За повеќето е тоа прв обид во новинарството. Исто така, да не заборавиме, за прв пат македонскиот јазик на АСНОМ е со решение прифатен како официјален јазик, меѓутоа немате стандардизација на јазикот. Оно што можете да го видите во првиот број е како прво печатниците и легалните имаат проблем со недостаток на соодветни букви. Значи К, Г, И со цртичка, Е со цртичка и уште неколку други не постојат во печатниците и тие се снаоѓаат. И што е многу интересно, со бугарски и српски, претежно со српски, замена со српски букви, зашто ги доживуваат за поблиски. Србија, српските партизанки, жени се некако поблиски.
Таква и тоа е и наративот во првиот број и советските жени. Исто така чувствувате дека јазикот не е стандартизиран, се појавуваат различни примеси на дијалекти и она што посебно ме возбуди и откаде што тргнав всушност да размислувам околу мојот дел, како едитирате материјал? Замислете, Веселинка Малинска се нашла пред предизвик како сега таа македонка треба да изгледа, која се содржина треба да има внатре и каква порака треба да пренесе. Значи е многу силно политички обоена. Јасно е веќе кој е победникот на крајот од Втората светска војна. Меѓутоа и треба Македонка да принесе порака на другите жени во Македонија. Ова ќе биде патот, нашиот пат кој што ќе го следиме. Замислете тој огромен број на неписмено население во Македонија, претежно жени од различни националности. Македонка се обидува да се доближи и до муслиманките во Македонија, на турски, на албански, има издадено неколку броеви. Значи, како работите, како уреднички се поставувате? Обидот што она што се обидов да го направам во мојот дел во Македонка е да уредам материјал кој што се однесува на моето истражување. Инспириран од првиот број на Македонка. Затоа што исто сакав да покажам дека ова не ми е прв пат да работам со архив. Прв пат ми е да работам со Македонка, но работам веќе подолго време со архивски материјали кои ги има, ги нема, кои што се базираат на орални интерпретации на настани. И како може сето тоа да се визуализира и исто така да пренесам некои мои доживувања кога се соочувам со оригинален архивски материјал, како што е, например, корекции на сведоштва напишани со пенкало, или фотографии кои што каде што не постојат негативи, туку се некои фотокопи или можеби некои мали фотографии оригинални кои што не се само во Институтот за историја, туку ќе ги најдете и во Музеот на град Скопје, ќе ги најдете и во Државниот архив и така натаму. И да не должам, можеби мојот дел или е малку херметичен, не е толку наративен, меѓутоа мислам дека ќе поттикне и читателската публика и публиката која ќе посети изложбата да се нурне малку повеќе и да разбере од каде доаѓа мојот интерес и од каде ги влечам инспирациите во однос на Македонка како списание и како орган. Ви благодарам многу, Христина, особено за тоа што не го приближивте на некој начин личниот аспект, вистинските предизвици кои што сега што се многу наликнуни на кои што денес дури се соочуваме, изборот на азбука во отсуство на немање на кодифициран стандарден јазик. Сите тие мали работи кои што потоа влијаат на некој начин врз големите историски текови, а остануваат исто така мали одлуки што остануваат заборавени. Исто така која храброст била таа кога пионерски се пуштале во проблематика за која што немале никаква претходна подготовка, а со тоа влијаеле врз новите генерации, за среќа не оставиле никаков тип на историски извори. Сега накусо одиме со делот на авторката и уредничка Јана Коцевска, која што зборува за социјалните аспекти, односно здравствените политики и политиките на грижа, економијата на грижа и нега низ страниците на Македонка, уште една област што често многу се врзува традиционално за женската област. Поведете. Така да, фала ти, Ана. Да, тоа е баш точно. Некако целата таа економија на грижа и нега има родова, не само што има родова перспектива, туку може да се каже дека некако и целосно женска. Да, тоа беше многу, како да кажам, една од подоминантните аспекти на списанието Македонка. Темите за здравство, темите за грижа и нега, темите за воспитување, сите овие наши теми се испреплетуваат, никогаш беше тешко нели да се направи рез.
Мене ми беше интересна оваа тема, бидејќи станува збор за еден период кој што настанува по криза, Македонка се издава по кризен воен период и некако ми беше многу интересно да се истражува цел еден тој аспект, следејќи ги изминатите неколку години кога живеевме во пандемија и кога видовме колку е важен тој аспект здравствен, аспект на грижа и нега и на чии плеки паѓа, одново се види дека повторно во криза, жените го носат цел тој товар, грижа за возрастните, грижа за децата и така натаму, така што навистина може да се направи една паралела и овој извор може да биде потенцијал за едно такво истражување како компарација, како двете општества, двата контексти се справуваат со една криза. Тоа беше вака како некаква мотивација да го земам овој дел од списанието Македонка. Почнувам на почетокот со тој заклучок тој наод дека всушност во Македонка се прави една споредба на новото социјалистичко време кое што сега треба да се гради. Имаат задача да го градат граѓаните на ФНРЈ и споредба со кралството Југославија и како сите тие обвинувања, препреки, споредби на состојбите, што е најчесто нешто што го имаме во списанието, се споредбите на состојбите тогаш и сега, тоест по војната. И навистина јас си понудив една табела, сакав да ја искористам, ја имаше во списанието, каде што се споредува бројката на новоотворени институции, здравствени, социјални и така натаму. И навистина, кога се чита списанието, се доаѓа до тој заклучок дека од тука почнува современото здравство на Македонија. И не дека немало претходно, секако, меѓутоа тоа е впечатокот кога се чита списанието, но да кажам дека можеби и со право до некаде, затоа што навистина многу се има во тој период, во тој политички контекст, многу се работело на обновување и опремување на сите оние потребни институции кои што би подразбирале добро здравство, добра грижа, социјална нега, се отварале оние летувалишта за децата, да можат да одат на одмор и тоа всушност биле аспекти кои што биле на еден начин и наложени. Значи за да се изгради тоа ново здраво социјалистичко општество, всушност тоа што е потребно е добар здравствен систем и добар систем на грижа и нега. И тоа во Македонка се гледа, таа изградба навистина се гледа. На почетокот АФЖ како масовна организација, заедно со младинските организации, навистина гледаме како низ списанието гледаме како се активирале, како се одвивале тие акции, колку направиле за тоа да се реализира и навистина на крајот се покажуваат резултатите и по тој 5 годишен план за кој што исто така пишувам во еден дел од текстот, каде целосно се организираат акции за да се смени состојбата и да се подобра здравствените политики. Во последниот дел од текстот се осврнува малку и на тоа ново социјалистичко мајчинство, кое што всушност е ново затоа што навистина се менува комплетно улогата на мајката во овој период. Значи, многу повеќе и се дава, како да кажам, на задача која што ја прифаќа и која што тоа социјалистичко општество го овозможува, таа да се грижи многу повеќе за децата, за нивното воспитување, таа да биде наеднаш и описменета, таа да биде наеднаш и работничка која што ќе работи во фабриката, меѓутоа и дома кога ќе дојде повторно да ја чекаат сите оние домашни задачи. Ние некако сакаме да си направиме некаков таков заклучок
дека всушност и тука е главната причина зашто жените и веќе политички веројатно и не продолжуваат да се активни и тој нели доминантен некој наратив кој што постои дека АФЖ повеќе не е потребно, дека е достигната родовата еднаквост во општеството. Меѓутоа, да, за жал не се согледале до крај тие родови дупки кои што постоеле и затоа веројатно и нивната политичка инволвираност понатаму со годините некако и опаѓа. Да, од аспект на тоа социјалистичко мајчинство може да се каже дека во пред војната навистина имало на голем број, како да кажам, семејствата нели биле многу детни и така натаму, немало баш некое планирање на семејството и многу голем дел од новороденчињата нели знаеме дека тоа е општо познато за нашето општество дека и не доживувале нели понатаму често и нели умирале и така натаму, така што една од задачите на новата држава била всушност да го прекине да се прекине овој како да кажам морталитетот, тренд на смртност и така натаму и се успева во тоа. Се отвараат голем број народилни домови, се отвараат разноразни институции кои што јас искрено не знам ни дали денес постојат, да бидам искрена. Значи детски јасли во рамки на јавните предпријатија, нешто за кое што денеска може да сомнуваме. Потоа градинки кои што се сами за себе отворени, многу голем број на вакви институции се отворени, навистина грижата е навистина промената од тоа што претходно била во претходниот период. Тоа се некои главни заклучоци, но уште многу има да се истражува во текстовите. Во мојот текст навистина не е се опфатено. И тоа го забележувам во мојот заклучок. Македонка има толку многу извори кои што оваа тема конкретно баш за здравството и за социјалните аспекти може навистина уште многу повеќе да се пишува. Да, јас би сакала да се надоврзам дека и практиките на колективна нега реално потекнуваат што денес ги живееме и оние мали што ги имаме потекнуваат од тоа време со тоа што се веќе удрени и тие на запад на времето, односно и кај нив може да се забележи дека има постепен тренд на уништување. Затоа што еден ден од првите, од почетните обиди, заложби на жените и на АФЖ било да се отворат градинки за да можат мајките да бидат активни во јавниот и политичкиот живот. Меѓутоа со текот веќе и со нели после првичен ентузијазам претпоставувам дека не би не останал доволно срце тие заложби, а за промената на системот веќе имаме доста наволно движење. Сакав уште само да додадам еве и Дарко претходно што кажа, значи да, станува збор за контекст каде што според попис од 31 година неписменото женско население изнесува 84%, додека да речеме во една Словенија изнесува само 5%. Значи може да замислите што се случува во ова време и која улога ја има списанието за таа еманципација. А еманципацијата не само во поглед нели на писменоста, многу помага во здравствениот аспект и нели грижата за сопственото тело, има таму и неколку текстови за грижата за болести, нели страда населението од епидемии и така натаму, затоа нели контекстот со пандемијата денес и навистина има аспекти кои што се осудувачки, кои што се известувачки, меѓутоа и се и многу поучни и навистина она што го знаеме од нашите предци, од нашите баби, како некои работи ги прават во домакинството, бидејќи има навистина многу во секој списание, тоа е рубрика која што е најпостојана, е совети за домакинките, совети за мајките. И таму има навистина многу важни информации за секојдневието на жените и како тие ги учат сите овие работи кои што ги практикуваат со цел нели да се настане просперитет и добра состојба. Така што да, одличен аспект.
Ти благодарам Јана, односно ви благодарам Јана, како авторка. Пред да преминеме на вториот дел од панелот, само накусо би ги спомнала уште две од авторките, Ивана Пантелич, научна соработничка на Институтот за современа историја во Белград, која што го пишува предговорот, и за Мања Величковска, која што пишува за книжевните аспекти во списанието Македонка, да ги анализира различните улоги кои што ги имале жените најчесто во списанието, од улогата на мајка и начинот на кој што таа се преципира мајка која што загубила дете во војната, па се до жените хероини кои што активно учествувале во војната и така натаму. Затоа во некоја друга прилика или секако тука изборникот може да прочитате, јас сметам дека сега треба да преминеме на вториот панел, освен ако Ивана има некоја завршна реч. Па, она нешто со што би го заклучиле овој дел, секако се што би бил наредниот чекор каде ќе се движи истражувањето, може би понатаму, а тоа е секако дигитализација, која би била јавно достапна и таа дигитализација која би придонела можеби за тие како што оди редот што би се рекло, создавање на простор за уште поголеми меѓународни собири каде што како и некои успешни регионални примери, кои се многу блиски до нас, би постигнале да се соберат уште повеќе истражувачки и да се опфатат не само овие 4 главни аспекти кои ние ги обработивме, туку и да се опфатат и сите оние други интердисциплинарни и мултидисциплинарни аспекти кои ги нуди истражувањето, со тоа што, како што кажав на почетокот, би се оствариле неговите не само научни, туку и културни потенцијали. Ви благодарам многу. Би сакала сега да ги поканам учесничките во вториот панел да ми се придружат тука. Ако може еден аплауз за првиот панел. На крајот на вториот панел ќе имаме кратка сесија со прашања и одговори, така што доколку имате, доколку имате можете да се поставите. Накусо само би сакала да еден друг осврт да дам за списанието, како што видовме од се досега што беше кажано, представувала еден безбеден простор за жените, каде што можеле непречено, несметано да дискутираат за општествениот и политичкиот придонес и ангажманот што го имале. А истовремено имале доволно простори да се занимаваат со тие попрозаични секојдневни домашни обврски околу децата и така натаму. И сега нели, доаѓаме до момент каде што сваќаме дека повеќето од нас не сме запознаени со постоењето на ова списание и дека тоа е истиснато од колективната меморија. И тоа некако паралелно оди со распадот на поранешниот систем, а тоа илустрира, не се сеќавам дали, мислам дека никој не спомна досега како се менува називот на самото списание во текот на историјата. Започнува со името Македонка. Потоа станува Просветена жена, не ги знам точните години, меѓутоа мислам дека околу 10 години е Просветена жена, па потоа е Македонка, па Просветена жена, во 90-тите веќе станува жена нова и на крај пред да скасне името на списанието е Згодна. Значи, може да видите на кој начин и улогата и перцепциите за жената се менуваат со распаѓањето на стариот систем и со влегувањето во новиот систем, односно кои карактеристики и вредности веќе почнуваат да се застапуваат и да стануваат важни. И сега накратко зборував претходно дека и модерниот феминизам се уште не успева да ги помири тие два аспекти на најчестиот, на женското постоење за најголем дел од популацијата, односно општествениот, политичкиот, јавниот ангажман и личниот, приватниот, односно семејниот, кој што многу често подразбира грижа, кој што традиционално останува се уште во рамките на женското. И би сакала сега да го погледнеме овој феноменот на списанието, и од денешна перспектива и од перспектива на современички, односно на лица што го сведочеле цел овој развој.
Така што ќе започнеме со првото прашање, односно историските искуства за македонка и женското движење во социјализмот од перспектива на различните присутни учинители. Би започнале со господја Вера Бунтеска, која што е поранешна председателка на Сојузот на борци од НОП и дел од секцијата на жени борци при главниот одбор на Сојузот на борци. Секако е современичка и членка на женските организации во социјалистичка Македонија. И би сакала по-конкретно да ве прашам да ни дадете општ коментар колку вредели тие пионирски заложби од денешна перспектива и дали гледате некакви наследнички во денешнина? Има микрофон. Јас како најблиска генерацијски со присутните овде до времето за кое станува збор еден дел сум и поминала, моето детство поминало одма после војната, се сеќавам, многу добро се сеќавам на сите работи кои што се случувале и сега кога се припремав што ќе кажам, не знам дека ќе одговарам на прашања, ама ќе се барам. Да, не знаем, ќе се потрудам да одговорам, може би ќе добием некоја прелазна оценка, може би нема да добием. Најпрво сакам да ја изразам искрена благодарност на проектантите, на сите кои што учествувале во проектот, зашто да се направи ваков еден голем проект во Македонија, да има општо македонски карактер, не е мала работа. Тоа е многу голема работа, затоа што ние во Македонија имаме за поедини работи одредени, да речеме сознанија, може би регионализирани за одреден регион, ама ги немаме сведено на ниво на држава, што представува немање, како да речем, темел во време кога е тоа многу потребно. На нашата држава, која е формирана за време на антифашистичката борба, која е антифашистичка држава, и треба јак темел, односно таа го има, но тој треба да се промовира и да се активира, како да речем, во суштина треба сите, поготово младите генерации кои што имаат и ресурси, имаат и знаење, да го направат тоа и со повеќе вакви проекти на кои што ќе се дава акцентот на тоа што е општо македонско и на кое ќе почива и негата. Прашањето беше од Коментар за не, Да, за вредноста што се дали однесе. гледате некакви наследнички? За наследнички. За вредноста на тоа што е направено за време на војната и одма после војната, вклучувајќи го, како да речем, и ова со Македонка, тоа има непроценлива вредност. Во земја во која 70-80% од населението ви е неписмено и женско население кое во селата не смее да излезе по вода, да налее од бунарот, значи ова е едно многу големо достигнување, една одеднаш енергија и сила впрегната во да се постигне равноправност. Овде станува збор за равноправност на жените повеќе пати и по моје мислење, се разбира следејќи литературата, жените биле повеќе од равноправни, затоа што имале многу работа и ја сработувале целата работа, пред да станат званично на 2 август 1944 равноправни. Со таа равноправност, нивната обврска станала и уште поголема отколку што била. Значи, за значењето не би требало да има ни малку сомнеш дека е непроценливо, дека е огромно. Овде треба сите, мислам, да им бидеме благодарни и на
уредувачкиот одбор на Македонка со сите спомнати Веселинка Малинска, незините соработнички, сите тие кои што пишувале со задачата со која се нагрбиле дека ќе изведат. И еве да речеме јазикот на вистина е македонски народен, ама мене да речеме не ми смета што јазикот е таков. Тој е тек после кодифициран и се разбира е применуван како кодифициран јазик. Значи тие спомнатите во првата редакција, во останатите редакции се првите кои што го кршеле мразот, првите кои што и не биле едуцирани за тоа, но едноставно дале се од себе и се што работеле и што пишувале, пишувале со душа. Например, јас не ги знам сите овие списанија, али толку колку што знам неколку делови од списанието Македонка, кои што се објавени во книгата Жените на Македонија, да речеме, сега, за овој повод и препрочитав, да речеме, на Илија Топаловски описите, пишува два гроба во планина, се однесува на Вера Јоцич и Вера Которка. Значи, описите и начинот на кој што е пренесено, тоа што треба да се пренесе и описот на личностите, јас да ви кажам право, мислам дека треба да се преобјавува, за да се види како за време на војната, среде војна, некој кој што добил задача да го направи тоа и го направил со толку себевложување, со толку душа, со еден таков опис. Јас мислам дека кој да пишува денеска за Вера Јоцич, народен херој на Југославија од Македонија, мислам дека не може да му даде поголема тежина од тоа што го има напишано во тој првиот број на Македонка. Значи, за значењето од непроценлива важност за, како да речам, културниот идентитет на државата кој што влегува во темелот на државата. А и Македонка направила и една многу друга голема работа. Во државата го впрегнала потенцијалот на женската сила. Значи, жените, како што знаеме, се 50% од популацијата. И ако се метне тој потенцијал, односно се искористи за позитивни работи, како што е овде искористен, значи се постигнува еден резултат, како што се постигнал. И навистина се постигнал. Јас овде сакам да кажам, иако не ме прашувате, дека кога дискутираме за равноправноста, од денешен аспект и од тој аспект. 50-тите години, да ги речеме, и одмah по војната. Знаете колкава голема разлика има меѓу поимот сум равноправен, сум добил права и навистина сум во денешна смисла на зборот равноправен како жена. Јас можам да ви го кажам мојот пример, дека јас цело време додека одев на работа и да речеме и после се чувствував многу равноправна и воопшто не се рачунав дека не сум равноправна. Тек после од кога помина време и почнав од повеќе аспекти да го разгледувам тоа дали вистина бев или не бев равноправна, излезе дека не сум била во право. Дека имало многу моменти и многу аспекти во кои што не сум била равноправна. Можеле да бидат и поинаку, ама тоа е тоа. Тоа сакам да кажам дека тоа евалуира. Во еден одреден период, одредени правила, норми, значат дека некој е равноправен, мислам, половите, не знам, овие новите термини, право да ви кажам, не ви ги разбирам, многу свуд прават, многу зборови и тешко ќе допираат до популациите. Значи, за одредена популација
треба терминологијата да се упрости. Може терминологија комплицирана, ама кога станува збор за научно списание, да речеме, тогаш се разбира, за науката си има терминологија, си бара да се зборува за додената проблематика, ама ако треба да се допре до другите жени, кои што евентуално не го разбира, треба значи да се така до максимална можна мерка упрости. Ви благодарам многу. Да, мислам дека е факт, несомнено е дека огромен пробив бил направен во однос на равноправноста во тој период и не верувам дека било кој би се спротивставил на тој факт. Тоа е точно и сега како од оваа призма, како што вие кажавте, еволуира тоа разбирање на равноправноста, како од оваа призма ги гледаме тогашните случувања сосем поинаку, меѓутоа тоа што се случило тогаш не овозможило нам сега да можеме критички да се осврнеме на минатото и да ги лоцираме тие невралгични точки што биле проблематични што тогаш. Сега преминуваме на Билјана Котеска, која што е авторка во првиот дел на архиви на невидливите. Билјана Котеска е всушност истражувачка, која што работи на интерсекцијски прашања, исто така феминистка. И би сакала да ја запрашам кои се причините зошто токму женските постигнувања се истиснуваат од колективната меморија или се помнат во изобличена и многу редуцирана форма. И еден начин на кој што тоа може да се илустрира токму со таа промена на името. Како од македонка станува згодна. Благодарам. Благодарам, Ана. Да, мислам, веќе и претходните панелисти и мислам и госпоѓата Бунтевска спомена некои работи кои што мислам дека се деловно може би одговор на тоа што го поставите како прашање. Јас само би рекла дека не се само женските искуства тие кои што се истиснуваат од историјата и од историјографијата. Имаме и други. И би рекла дека може би самиот почеток треба да го бараме од тоа што всушност се смета за постигнување. Со самиот факт што жените многу често биле втурнати само во приватниот дел, во приватниот живот, или биле и во приватниот и во јавниот живот. На некој начин немале шанса многу со историографијата, заради тоа што она многу повеќе се интересира за јавниот живот и за јавниот простор, и приватниот дури покасно станува интерес на некои гранки на историјата. А и самата историја по себе не ја интересираат многу опресираните. Значи, интересираат опресираните кои што се нации. Значи, нациите во некоја точка од историјата имале некаква или имаат некаква моќ. Меѓутоа, опресираните групи како такви, во кои што ги сметам и жените, историски, особено за периодите кои што госпоѓа Бунтевска ги спомена, нели примерот дека жена можеби не можела да излезе од дома за да напони вода, бунар, значи тоа е зборуваме за опресија. Ја гледаме нели во локалниот контекст во тоа време, меѓутоа со денешни термини можеме да кажеме тоа што и била. И поради таквата опресирана положба во која што е, всушност често историографијата не стигале до историската агенда и не биле ни сметани за важни. Зошто велам дека не се само жените, па ако тргнеме од наш локален контекст, може да спомнеме и други заедници кои што знаеме дека не се избришани од историјата, например ЛГБТ и заедницата. Значи ние не знаеме ништо за историјата на сите кои што не се хетероцис луѓе во земјата. И ако одиме малце на север, например, од Хрватска и од Словенија имаме некакви сознанија за животот и за посебните видови на опресија на кои што овие луѓе биле изложени во Хрватска и во Словенија како дел од партизанското движење, па и поствоеното обновување, меѓутоа ние за Македонија немаме се уште такво сознание, или барем не ми е познато дека имаме. Бих спомнала најверојатно и ромите како група, иако за ромите има повеќе напори за одржување на историјата, меѓутоа како дел од оваа мејнстрим и главна историја, мислам дека исто така се дел од тие заборавени групи, односно кои што овој проект, мислам дека прекрасно и многу соодветно ги наречен, прекрасно тажно и многу соодветно ги наречен архиви на невидливите. И другата точка, мислам, која што е врзана нели со редуцираноста, мислам дека тоа има врска со начинот на кој што историјата го разбира тоа кој е човек кој што е вреден да биде запишан и да остане како дел од историјата.
доколку не бидете сметана, дека сте дел од таа група или групата не биде сметана, практиката, културата, дека е важно за одржување, во тој случај ќе биде едноставно нема да се однесуваат внимателно со тоа сеќавање, со таа историја и може да биде заборавена, избришана, како што претходно спомена на панелот, мислам дека беше Кристина, дека може дури да остане во некоја фиока, да не може никој никаде да ја најде, така што тоа ќе биде таа некоја немарност, немарност ја има кога нешто се смета дека не е. Да, апсолутно неважно. Жените се тие кои што се обичните, секојдневните, а зошто би било обичното и секојдневното важно за историја. Така да, за големите наративи, за победите, за восковорците. Баш, да. Мислам, дури тука секако не може да го заборавиме моментот на тоа колку жените учествувале во местата каде што се донесувале одлуките, кои што целосно го формираат начинот на кој што ние, начинот на кој што се продуцирала историографијата. Така, дури ако зборуваме за период каде што партиципативноста на жените била исклучително голема, како на пример во периодот на самоуправувањето, за кој што неспорно можеме да зборуваме за излезност на жената од приватниот простор, иако повторно, како што спомена господин Кундерска, жената морала да биде и таму, и секаде, нели двоен, троен товар на постоењето, сепак она и во системот на самоуправување ја немала постигната таа позиција положба што со денешни термини најверојатно би го нарекле немало постоење на критична маса, ниту пак формирани критични актери, како резултат на кој што присуството на жените во тие самоуправни процеси, простори и институции би направило разлика од родова гледна точка. Сеќавам, не може секогаш во овие моменти кога зборувам за самоуправување, се сеќавам на книгата на Клара Бонфиньоли, која што баш напишува еден виц, кој што вели дека во тоа време се кажувал во Хрватска, кога жените барале повеќе да бидат вклучени во самоуправните механизми и процеси и некој од мажите присутни таму кажал, па добро, вие можете да ги самоуправувате тавчињата дома. Така што тоа е вашето место и вашата улога. И мислам дека тоа многу добро го одразува начинот на кој што жените биле пуштени, меѓутоа сепак чувани на некое јаже докаде може да дојдат. И нивниот капацитет дека бил зауздуван на некој начин. И тоа секако се прелева во историографијата и за конкретно тоа што го прашам. Ви благодарам многу осветено осврт на сите останати аспекти што ми се чини дека не беа спомнати досега, особено тој дел односи на моќ, што одлучувачкиот фактор за тоа што ќе влезе во наративите, што ќе биде истиснато, што ќе се смета за важно, а што ќе се смета за неважно. И чудно е како во периоди на револуција или во периоди на оружен конфликт, кога жените влекуваат масовно како борци, како борки, и земаат оружје во раце, тогаш неприкосновена им е моќта. Меѓутоа, штом се постигне мир, поредокот веднаш се труди да се врати на претходните стандардни, затврдени, котвени позиции и тоа се гледа со ова постепено менување на статусот. И моќта на одлучување, која што секако и понатаму е многу важно. Преминуваме сега на Јелена Милинковиќ, која што ќе ни каже нешто повеќе, повторно исто, за историските искуства за македонско и женското движење и социјализмот, перспектива денешна, а под прашањето за вас е на кој начин гледате актуализација на феминистичкото, односно на женското наследство во денешницата и на кој начин го поврзувате со денешните еманципаторски форми и движења. Јелена Милинковиќ е научен соработник во Институтот за литература и уметност во Белград. Много хвала. Јас се прво извинјавам што ќе говорити на српском, јер македонски могу да разумем, а не могу да го говорим, али надам се тоа неće biti велики problem. Prvo bih se zahvalila Jani i Ivani što su me pozvale da budem deo ovog projekta koji smatram da je izuzetan, zaista, i to ne samo po znacima navoda, ne unutar makedonske istoriografije, kulture, istorije, istraživanja i tako dalje, feminizma, već u jednom regionalnom smislu. Dakle, ovaj zbornik i ovo istraživanje se uključuje intencionalno ili neintencionalno u niz istraživanja koja su se nekako intenzivirala poslednjih, da kažem, 15-ak godina i koja na
površinu iznose ta zaboravljena, ali ne samo zaboravljena, već i svesno potisnuta znanja, odnosno svesno potisnute autorke, urednice i uopšte žene koje su imale različite doprinose u različitim društvenim periodima. Ono što je ovde meni bilo izuzetno zanimljivo, to je što, mislim, ja radim na Institutu za književnost i radim u okviru odeljenja koje se bavi časopisima, dakle koje se bavi periodikom. Mi smo prvenstveno fokusirani na srpsku periodiku, međutim, prosto kontekst je takav da se generalno bavimo jugoslovenskom periodikom i nisam znala za ovaj časopis, iako smo se bavili i tim periodom oko Drugog svetskog rata, da tako kažem, nismo znali za Makedonku i kada sam je otvorila i kada sam pogledala te neke prve skenove koje sam dobila, bila sam potpuno oduševljena, jer Makedonka pripada tom jednom korpusu i feminističke literature, ali i te jedne rano-socijalističke literature i ima mnogo sličnosti sa Ženom danas. Dakle, to je časopis koji je uređivala Mitra Mitrović pred Drugi svetski rat, ali koji je u stvari bio ilegalni projekat komunističke partije, dakle nije smeo da se promoviše komunizam i socijalizam u tom trenutku javno, već su se nalazili načini da se kroz tu feminističku platformu plasiraju ove ideje koje su i o Makedonki. Dakle, ovo što smo čuli, pitanje obrazovanja, pitanje opšte emancipacije, zdravstvena pitanja i tako dalje. Dakle, to su teme koje postoje u feminističkoj periodici i pre Drugog svetskog rata i one se sada na toj jednoj sada državno podržanoj platformi, ali tako dalje, nakon revolucije i nakon Drugog svetskog rata postaju deo dominantnog narativa, za razliku od perioda pre Drugog svetskog rata, gde su oni bili nekakva, kako moja koleginica Stanislava Barać kaže, kontrajavnost. Dakle, oni su bili prosto jedan alternativni put. Tako da Makedonka onako dopunjuje taj korpus sličnih časopisa i predstavlja još jednu kariku u tim feminističkim časopisima i jako dobro se prosto nadovezuje na taj jedan niz i mi možemo da pratimo kako su se te i feminističke i socijalističke ideje razvijale. Ono što je danas važno, to je što mi se čini da ipak neke stvari koje se tiču ženske istorije, bilo privatne, bilo društvene, ako se to u stvari u ženskim istorijama može razdvojiti, dakle privatno, javno i tako dalje, koliko su te oblasti povezane, to je što su neke stvari vidljivije, dakle, i što smo uspeli kroz različite, što individualna pregnuća, što kroz nevladin sektor, što kroz institucije, zahvaljujući pojedincima i pojedinkama koje se tu nalaze, da ipak neke stvari učinimo vidljivijim i formirala se zaista jedna, onako mogu da kažem, na nivou, tog nekog postjugoslovenskog prostora, jedna onako značajan broj istraživačica iz različitih oblasti koje se bave ženskom istorijom, ženskim iskustvima i koji u stvari pokazuju koliko su svi ti kontinuiteti koji su vrlo pokidani, ali oni zaista postoje. Dakle, i mi radimo na toj jednoj, kako bih rekla, ponovnoj izgradnji, dakle, da vidimo da ništa nije, kako bih rekla, slučajno. Ni to gde smo danas nije, tako, već postoje naše prethodnice koje su radile na tome da i nama danas bude dobro, ali i postoje
da nam bude bolje nego što je možda njima bilo, ali postoje isto tako i ti korektivni primjeri koji nam pokazuju da moramo da budemo veoma oprezne. I onda mi vidimo da su neki tekstovi u toj feminističkoj štampi progresivniji nego što bismo mi danas možda napisali određeni feministički tekst, dakle da su neke teme tada bile slobodnije obrađivane, da su iz naše perspektive, kad nam se čini da su neke ideje i da su neki prostori slobode osvojeni, da je vrlo malo potrebno da u stvari to više tako ne bude. Dakle, na primer, ne znam, najaktuelnije pitanje abortusa i kontrole rađanja i tako dalje, mi vidimo, na primer, kakvu bitku su borile žene 30. godina za to pravo i kakve su tragične posledice mahom širom tadašnje Kraljevine Jugoslavije bile zbog toga što to nije bilo uređeno pitanje. I onda kada mislimo da je to osvojeno, mi vidimo da u stvari to baš i nije tako i da moramo biti vrlo oprezne u odnosu na te nekakve javne i državne politike i da smo u stvari u stalnoj nekakvoj permanentnoj borbi i Makedonka nas i tome uči i na to nas podsjeća. Да, ви благодарам многу ова што го спомнавте. Претходно беше спомнато дека најранливи се женските придобивки и ова го покажува историскиот контекст, покажува колку да се чувствуваме комотно и цврсто, одредени прашања што мислам дека постигнале и статус да не бидат воопшто табу во еден период од нашето живење, кои што биле многу прагматично сватени на овие простори, одеднаш сега се ретабуизираат. Тој тешкиот збор што Ивана го кажува е репатриархализација и одеднаш се гледаат ни се на нова, многу често увезена призма и секако со глобализацијата и тоа неизбежно доаѓа и токму во таа насока и прашањето што го имам за Душица, која што Душица Лазова е соуредничка на Медуза, првата македонска дигитална феминистичка платформа, каде активно пишува феминистичка и квир критика. Она што неа би сакала да ја прашам секако во истата насока за околу историските искуства за Македонка и женското движење од оваа денешна перспектива, твоја лична. Она што мене ми остава впечаток дека Душица е од поновата генерација, така да ги наречам, феминистки или борки за женски права. И она што јас лично го забележувам дека има поголема поврзаност со тие глобални феминистички движења кои што потекнуваат или од мас медиуми, да ги наречам западноевропски или да ги наречам англосаксонски дури, каде што можеби повеќе сме запознаени со борбата на суфражетките од Америка и од Англија да добијат право на глас, отколку што сме запознаени со нашата лична колективна борба. И моменталниот феминизам од социјалните медиуми. Значи, колку чувствувате вие поврзаност со овие прашања, колку се навраќате на оваа традиција и така натаму? Благодарам за прашањето, Ана. Најпрво да кажам дека многу ми е драго што сум дел од оваа дискусија и на Јана, Иван и на целиот тим им посакувам уште многу вакви успешни ископувања на заборавени истории. Во однос на прашањето, Ана, се согласувам дека денеска некако помладите генерации се поповрзани со глобалните тековните мејнстрим феминистички движења, особено од западниот контекст. Секако тоа се должи на интернетот, на социјалните мрежи, преку кои се повеќе се шират овие информации, стигнуваат до нас, што до некаде и треба да биде така, бидејќи поттикнува еден транснационален феминизам и солидарност во денешните времења, каде што понекогаш оддалечена, она што можеш да го направиш е само да ја зголемиш видливоста на проблемите на жените од другите места во светот, како што на пример борбата во Иран моментално. Она што можеме да направиме е баш да допринесеме кон видливоста на тие проблеми. Меѓутоа, она што јас го сметам за проблематично или каде што го гледам недостатокот е баш она што го кажавме, дека нашето размислување за феминистичката борба е некако преку некој увазен контекст, секогаш повикување на западниот канон, западната мисла, која што секако е многу важна и ја оформила феминистичката борба низ годините, меѓутоа фали има еден таков дисконект помеѓу нашите генерации со борбата која што се водела тука на овие простори. Борбата на ова тло во Македонија, а и пошироко во регионот, во Југославија и женското ослободително движење.
Еве, например, јас годинава дознав за првата интернационална феминистичка конференција во Источна Европа, која се држала во 78 во Белград, каде што биле повикани еминентни феминистки мислителки од Западот, од Америка, од Европа, кои што воделе некаков диалог и размена на знаења со тукашните феминистки. Тоа се случило во 78 година и за тоа мислам воопшто не се зборува, ние не сме запознаени воопшто со она што го правеле феминистките во тоа време. Архивирано. Го нема како да го најдеш однестан. Навистина е така. Исто, мислам, таму, па потоа и, еве, како што кажи ти самата, воопшто не бев запознаена со списанието Македонка, дека постоело и дека, нели, со години функционирало. Бидејќи сметам дека колку и да можеме да учиме и да ја формуламе нашата мисла од мислителките од западниот канон, сепак и тие во своите дела и во својата борба се повикуваат на својата традиција и историја и истото ни е потребно и нас, бидејќи кога знаеме, кога сме свесни за тоа што го извојувале претходните генерации за нас и како ние продолжуваме борбата, тогаш се чувствуваме пооснажени во нашата понатамошна борба. Или како што вели Вирџинија Вулф, можеме да размислуваме наназад преку нашите мајки. Дека тоа е од особено значење. И исто така, еве, од сето ова што го слушам тука за Македонка и за АФЖ во тоа време, сваќам колку солидарноста во тоа движење била на едно повисоко и на едно посуштинско ниво, како да практикувале интерсекцијски феминизам за кој толку зборуваме сега, многу повеќе што ние тоа го правиме, нели, во моментов или се трудиме да го правиме, од не знам, самата освестено за привилегираната позиција на оние, на уредничките, на оние кои биле во самото политички освестените жени, за жените во руралните средини кои биле неписмени и целата таа заложба да ја разјаснат нивната борба, да ја доближат и, нели, целиот оној труд да ги описманат и тие жени да ги вклучат по секоја цена во својата борба. Така да можеме малку се оддалечи во прашањето, меѓутоа сакам да укажам на тоа колку е важно да сме свесни за оваа наша историја и таа да ги некако да ги мотивира нашите понатамошни истражувачки активности или што и да правиме во насока на феминизмот. Да, благодарам многу. И да се коригирам, значи тоа конкретно настанот за кој што зборувавме, да, е архивиран, меѓутоа мислам дека голем корпус од тогашните случувања ги нема на интернет. А моментално интернетот е главната истражувачка алатка и некако доаѓаме до тоа дека сиромашните нации немаат пари или избираат да не вложат толку многу во архивирање, во институционализација на своето знаење и потоа се подпираме на туги, кои што секако и тие се идеолошки обоени. Мислам, секоја наука веќе јасно е дека е на некој начин идеолошки обоена, нема ништо што е целосно објективно, се зависи од нашата од пристапот на лицето кои што работат на тоа, така што можеби ова е еден повик и многу убаво мислам дека се надоврзува кон следното прашање општо ќе биде повторно за сите, а тоа е културната меморија и ние како учеснички од различни аспекти, институционален, мемориски заедници, канонизирање на овој корпус на знаење, овој корпус на периодика на што и да е во науката, и критички и нискултурни пракси, како да се дојде до дигитализација, како да се дојде до зголемен интерес кај институциите и кај пак доаѓаме до односите на моќ, кај носителите на одлуки за градување на сите овие работи во официјалното научно тело, во официјалното културно тело, не знам како да наречам. Би започнала со Билена овој пат, со оглед на тоа што оваа тема ја работевте вие во претходното издание, би сакала да прокоментирате повеќе околу политиките за културна и институционална меморија и како тие може да се негуваат, особено со оглед на тоа што ни го покажа и пандемијата, дека физичкото присуство може да е и прашање на привилегија, дека не може секој секогаш физички да е присутен некаде, од различни причини. И дали сметате дека тоа би било некако може да се премости овој јас за кој што претходно зборувавме, значи постоењето и свеста кај оние што го сведочеле ова силно женско движење, па потоа огромна празнина со преминот од еден систем во друг и сега денешните практики кои што се до некаде возобновени, меѓутоа многу се поинак. Големо прашање. Да, големо. Благодарам, Ана.
Мислам дека фактички се два дела. Едното е системскиот дел, можеби и макро, да некаде и не знам, можеби нивото, а другото не е микроделот и можеби не дел кој што за кој што зборуваше Душица, односно за нашата феминистичка заедница и за заедницата во која што сите работиме. Односно како да се затвори тој и јас. Ја бих почнала од нас, заради тоа што размислував многу за ова прашање. Пред неколку дена бев на еден настан каде што беше промовирано истражување кое што беше во врска со родова еднаквост и повторно го имаме ситуацијата каде што не се цитираа претходниците на тоа истражување. Зборувам за претходни истражувања кои што се правени на слична тема во Македонија, за Македонија, некои и од македонски авторки. И баш почнав да размислувам за цитирањето како феминистичка пракса и почнав да запишувам некои работи. Во моментов сум дојдена до 4П. Се смеев пошто сите испаднаа на П, онака не планирано. Првото тие ми се познавање, почитување, повикување и промовирање. Кај познавањето ми е пред се одењето по тешкиот пат на откупување и препрочитување на конвенционални извори, например стенографски белешки кои што јас како социоправна истражувачка пред се многу ги сакам. Но и нови извори, записници со други зборови. И записници и друго, меѓутоа и нови извори, како например списание како Македонка и интервјуирање на лица кои што биле учесници од настани и кои што се се уште меѓу нас. И на тој начин да дојдеме до податоци, потоа да дојдеме до знаење и преку постојана практика на критичко споредбено и друго читање да дојдеме и до стадиум на некакво познавање, кој што покасно ќе можеме да го одржуваме. Во делот познавањето го сметам и познавањето на тој локален контекст, за кој што зборувавме и претходно, односно свесноста кога ќе читаме да не аплицираме денешни стандарди на минати ситуации. Нели споменавме претходно и Дарко и Јана и многу од нас кои што зборувавме на панелот, например за нивото на писменост кој што е реален и објективен фактор кој што не може да се занемари, нели, за кога се зборува за тоа време и мислам дека тоа се дел од тие елементи кои што може да придонесат кон критичко разгледување на тој период, на начин на кој што нема да биде отфрлен тој период како феминистички или нефеминистички, туку ќе биде едноставно критички разгледан. И баш заради тоа што сметам дека каузите кои што ги следиме, нели нив најмногу им должиме критичко размислување, да. Втората точка што ја запишав е почитување. Тука влегува вградување на феминистичкото минато во општествените вредности и постојан напор за нивно одржување, ќе се навратам на ова системскиот дел, и препознавање на победите и учење од поразите од нашето феминистичко минато. Мислам дека овие се клучни и тука на тој начин ќе се одржува таа меморија, нели, и се подпомага повторно тоа критичко преосмислување. Мислам дека ни е важно и тоа одучување на работи кои што би оделе против стремежот за интерсекцијски родова еднаква иднина, кога ќе дојдеме во ситуација како што кажа господината Бунтовска да сватиме дека можеби не сме биле толку слободни, свесни, просветлени и така натаму, да имаме доблест да признаеме и да го промениме тоа што сме го зборувале претходно. Да имаме достојно и недеструктивно несогласување. Мислам дека е многу важно. И да си го штитиме нашето феминистичко минато, особено во овие години кога родовата еднаквост е под сериозен атак, мислам дека Јелена многу добро спомена за денешните предизвици, апсолутно, со кои што се соочуваме. Третото ми е повикување, тука нели бев инспирирани од самиот настан, односно укажувањето дека не секогаш брешењето на феминистичките напори доаѓа од надвор, некогаш доаѓа и од самите феминистки внатре од самата заедница. Значи тоа не е препознавање, не зачувување, не цитирање и така натаму. Да, не намерно. Најверојатно не намерно, меѓутоа сепак да, цитирањето и политички избор, нели, не е само етичка истражувачка пракса, така што и е феминистичка пракса исто така, прилично јасна феминистичка пракса, така што сметам дека е многу важно. И фактички преку нецитирање на тие кои што дошле пред нас, ние постојано го притискаме рестарт копчето на нашите настани и на крајот испаѓа дека ние си го невозможуваме самите растот и развојот. Со тоа што и целосно ги бришиме нашите претходнички, го бришиме она кое што е сработено
пред нас. И нецитирањето создава лажен привид на дека некој нешто направил прв, а всушност ниту е го направил тоа прв, ниту пак ќе го промени тоа што не го направил прв, ниту пак е битно за феминистичката кауза кој нешто направил прв. Да, иако е добро да се сеќаваме. Апсолутно, да. И четвртата точка ми е промовирање, односно споменување и наведување не само на своето, значи не само автоцитирање, туку и на нашето. Бидејќи феминистичката историја битка ни е нели заедничка. И во таа смисла промовирање на напорите на секоја една од нас нели за одржување на таа меморија. А по однос на овој системскиот дел со кој што повеќе се занимавам низ животот како социоправна истражувачка, за минатата книга баш пишувавме дека тој системски пристап отсуствува, што знам дека многу често го слушаме, меѓутоа за жал тоа и е ситуацијата, како што кажа Ана и ти за време на првиот панел, мислам дека и Јана исто така спомена дека пред 91-а можеби имаме постојање на некои институции, на некои напори за кои што денес повторно зборуваме као да измислуваме топла вода, а се всушност дел од некој систем кој што беше разрушен, наместо да биде продолжен, обновен, надограден и доразвиен, како што например се направи во еден дел во Словенија, каде што не се, што викаат англичаните, испрли бебето заедно со водата, покрај сувото не изгоре и... Да. Така што мислам дека од тој аспект системскиот пристап е важен. И мислам дека е важно да се работи на култивирање на една свесност и искоренетост на родова култура, заради тоа што колку и да звучи тоа апстрактно, без родова култура, мислам дека ние не можеме да ги исконтролираме сите делчиња од тој систем и каков резултат тие ќе продуцираат. Баш во книгата зборувавме за тие секојдневни одлуки кои што се донесуваат и кои што апсолутно трајно влијаат на тоа каква историографија ние ќе имаме, какви архиви ќе имаме и какви библиотеки ќе имаме. Едноставни одлуки како на пример кои материјали ќе се дигитализираат, а кои не. Зборувавме баш и во минатата книга за тоа како се направени приоритетите за дигитализација на библиотечен материјал во Македонија и зошто македонка како прво женско списание не беше меѓу приоритизираните материјали. Така што тоа апсолутно останува и секако дека остануваат и оние елементи со кои што како ние како научнички, феминистки треба да и активистки треба да се справиме и се справуваме на дневна основа, тоа е да ги отвараме традиционално канонизираните и затворени научни сфери за феминистичките концепти и за начинот на кој што тие ќе се развиваат во иднината, односно да бидеме поотворени кон концепти како што е веродостојно, што е проверливо, што е важно и така натаму. Мислам дека предолго зборував, ја останам тука. Благодарам, Билјана, мислам дека многу убаво патиште се. Би сакала сега Елена и Душица да ги прашам од вашите претходни проекти, како го премостувате, како влегувате во ова институционалниот аспект, мемориските заедници, како успевате да направите канализирање и дали сметате дека има некаков интерес за популаризација на ова, особено кај младите? Evo, ja ću da, ja dolazim iz jedne institucije, dakle, Institut za književnost i umetnost je institucija, naučna institucija Republike Srbije. Međutim, i mi smo uspeli, ali to su zaista, kako bih rekla, lična pregnuća, jedan aktivizam u nauci, da zahvaljujući tome što se formirala jedna kritična mala masa nas nekoliko istraživačica, koje se bave periodikom i koje se bave feminističkom periodikom, mi smo uspeli, na primjer, da digitalizujemo ženski pokret. Dakle, ženski pokret je najdugovečniji i prvi jugoslovenski feministički časopis. On je izlazio u međuratnom periodu, dakle, od 20. do 36. ako se ne varam, da, do 36. I, dakle, izlazio je najčešće dva puta mesečno, što je jedan izuzetno veliki fond. I postojala je ta situacija da smo mi sve tako čitale te brojeve po raznim bibliotekama. Nijedna biblioteka u Srbiji nije imala celokupan fond na jednom mestu.
I onda smo shvatile da prvo ti papiri propadaju, dakle to je stara štampa, trošno je i tako dalje. Drugo, nije uvek dostupno. Treće, ne živimo svi u univerzitetskim centrima, dakle ne živimo svi u Beogradu ili Novom Sadu, pa da imamo pristup velikim bibliotekama koji imaju svoje fondove. I tu je ta digitalizacija izuzetno važna. Ja sam imala ludačku sreću da taj projekat koji sam napisala za digitalizaciju podrži Ministarstvo kulture, pošto u Srbiji je trenutno to sve živo se digitalizuje i digitalna e-uprava i mi to mnogo volimo jer smo izgleda dobili neki novac pa sad ga kroz to upotrebljavamo, ali eto tako je prošlo i ovo u okviru digitalizacija nacionalne baštine. Nekako je prošlo i onda smo u saradnji sa dakle, Institut za književnost, pošto za digitalizacija je generalno skupa u smislu u početku. Odnosno, vi morate nabaviti opremu, morate nabaviti softvere i to je skupo i morate da imate ljude koji to znaju da rade. I nije digitalizovati samo skenirati, dakle, mora se raščitati, mora se srediti taj materijal. Institut za književnost ne poseduje tu vrstu opreme, niti poseduje tu vrstu znanja, tako da smo mi Narodnoj biblioteci Srbije se obratili sa tim projektom i njima smo, zahvaljujući novcu koji smo dobili Ministarstva kulture, platili digitalizaciju. Vi sad vidite, baš smo o tome juče privatno pričale, Ivana, Jana i ja, koliko je to u stvari glupo. Dakle, vi imate državu koja raspisuje konkurs, te pare daje drugoj državnoj instituciji, to sve isti budžet. Ta druga državna institucija daje trećoj državnoj instituciji, Narodnoj biblioteci, umesto da imamo nekakvu strategiju koja će da lepo to sve nekako pravi neke, kad smo već kod Makedonke, petogodišnje planove barem. Dakle, neku petoletku da napravi i da onda vidimo šta ćemo da radimo. Naša je sreća bila u tome što smo tolerisane. Dakle, niko nas tu specijalno ne podržava, ali nas toleriše. I što smo zaista u Narodnoj biblioteci Srbije naišle na ženu koja vodi to odeljenje za digitalizaciju i koja je sama zainteresovana za to žensku istoriju, žensku periodiku. I to se tako dogodilo. Dakle, niz nekakvih pozitivnih sticaja okolnosti je doveo do toga da mi danas imamo taj ženski pokret digitalizovan. Ali je veoma važno da to bude prosto dostupno, znači mi smo napravili sajt koji je posvećen samo ženskom pokretu i to smo nekako organizovale tako da imamo tu ne samo ženski pokret, već imamo i tekstove koji se bave tim časopisom. Dakle, da bude jedna mala, onako, da kažem, čitaonica vezana za ženski pokret i uradili smo i bibliografiju. I to su neki koraci, dakle, imali smo i naučni skup i tako dalje. I u stvari to su neki koraci u proučavanju, da kažem, časopisa, koji su u stvari ključni. Dakle, da imate dostupan digitalizovan materijal koji u svakom trenutku možete da čitate i da pretražujete, da imate bibliografiju koja vam olakšava tu pretragu, pogotovo kada su izuzetno veliki korpusi u pitanju, dakle da imate popisane te članke, da imate registre, prosto da imate alat kroz koji možete da se krećete i onda da ne morate da listate časopis da bi tražili članke o obrazovanju ili o čime god dalje, nego da možete lepo kroz te indekse da idete u konkretne brojeve. I da imate prosto, onda smo na kraju radili taj naučni skup, jer je potrebno da imate različite kritičke osvrte i analize u časopisu. I to je jedan zaista dobar primer kako je jedan časopis obrađen, da tako kažem, ali je on izuzetak. Dakle, on je zaista izuzetak i nije uopšte namera naših institucija da se bave ženskom periodikom, niti da se bave istorijom žena. A samo bih još i time završavam, pošto stvarno sam pričala dosta, mislim da su časopisi,
izuzetno važna mesta gdje možemo da pronalazimo podatke koji se tiču istorije žena, života žena, kulturne delatnosti žena. Dakle, vi kada otvorite časopise, vi tek onda vidite ko je šta sve, koliko je žena bilo aktivno određeno, koliko su pisale, koliko su bile obrazovane, koliko su bile povezane internacionalno sa različitim drugim ženskim, feminističkim, bilo kojim drugim udruženjima. Tako da su časopisi zaista onako riznica, rudnik ženskog stvaralaštva, ženske kulture, aktivizma, prosto svega i zato su jako, jako važni. Ви благодарам, да, и тажно е, добро е што ова е убав пример, тажно е тоа што и кај нас мисле че дека најмногу работите зависат од индивидуалниот случајно постоење на некој на индивидуално место што ќе реше да ви помогне. Констатирано е постојано, ќе видиме колку време ќе ни треба за да стигнеме до некаков sistemski pristup barem do određenih oblasti. Ali ali to je zaista kroz istoriju je tako. Dakle, uvek su žene arhivirale svoje prethodnice i svoje savremenice. Dakle, od prvih pismenih žena, od prvih da kažemo, protofeminističkih, emancipatorskih, to su žene radile. Mislim, i samo je pitanje koliko ćemo se povezati, koliko ćemo se umrežiti, koliko ćemo biti i bezobrazne, i hrabre, i onako tražiti, prosto tražiti, pa dok ne dobijemo, mislim. To je to, eto, samo. Da, to je i ohrabruvački i obeshrabruvački faktor nekako istovremeno. Так, Dušan, што повеќе? Па вака, јас не би набила некој конкретен проект на оваа тематика с кој што сме занимавале, примерно Медуза, меѓутоа сме имале опити да доближиме некои такви теми на нашиот сајт. Имавме баш една авторка на Медуза, Диана Петрова, која што напиша неколку текста кои се баваа баш за македонските писателки, просветителки од 19-тиот век, што беа доста читани вака според тоа што можеме да го видиме нели од статистики. Така да, сакам да кажам дека има интерес за тие содржини, меѓутоа не треба да останат онака како анекдота. Туку баш треба да се навлезе во нивните приказни и колку што се може со оној материјал кој што ни е достапен, да се покриенува интересот, бидејќи тоа така нели иде заедно. Тежок е процесот на дигитализација, како што зборевме, ама веројатно со тоа малку што го имаме, барем да поттикнеме, да покажеме дека има интерес, за да може би нели да правиме промени, некој да реши да реагира на тоа поле. Така да тоа. Бидејќи така, веќе кога ќе бидат подостапни материјалите, ќе може да се прават секакви пречитувања на тој материјал и ќе отвори простор за проекти и се останат. Да, толкување и пронаоѓање конечно на собственото место во некоја линија, како да ја наречам. Традиција тежок зборам, да, тоа. Пред да завршиме, пред да преминеме кон заклучоци, би сакала и вас да ве прашам, кои се вашите согледи на тоа колку е потребно, колку е значајно ова канализирање, мемориските заедници, со оглед на тоа што вие сте дел? Да. Се интересира, чита, има многу интересни приказни из Македонија од сите времења, за кои што треба да бидат запишани и треба да се знае. Ама како тоа ќе се направи, зашто требаат и ресурси, требаат и личности доволно поштени, доволно едуцирани, доволно храбри да цитираат кој од каде потекнува, а не да се представуваат себе си како, да речеме, автори на нешто на кое што во суштина и нес. Значи, јас стварно би сакала сите приказни кои што се најдуваат, ако сакате, да речеме, по манастирите. Има еден манастир кај Неготино, што има една приказна за бабата Митра. Луѓето одат, како да речем, ама никој не ја знае приказната. Жената ослободила 10-12 млади партизани, а за тоа го жртвувала собствениот живот. Била жива изгорена. Значи има такви достигнувања, такви жени, такви приказни, кои што треба да бидат
општо познати треба да бидат објавени. Јас ќе ви, мислам, ќе кажам и нешто што не ме прашувате, зашто во текот на ова слушање едноставно ми дојде како идеја. 2014 година Сојузот на борци ја прогласи како година на Авној и сите обележувања кои што традиционално ги прави беа на едно повисоко ниво и во рамките на можностите. Значи, таа година, во декември, се направи една голема прослава за Афеша во домот на армијата и нормално се поднесе реферат, се собрали луѓе, дојдоа и жените кои што учествувале и во тоа време биле живи и партизанки и во тој реферат го пишував јас, Арно, ама напишав и нешто што произлезе во врска со женските права или родовите права, што сега така модерно ги крстувате, дека тоа не се елементарни права, него се договорени права. И како такви договорени права, тие со текот на годините, на менувањето на системите и така натаму се менуваат. Значи, во преминот по Втората светска војна се промениле на позитивно и женските права, или односно правата на жените, добиле, еве да речеме, невидени размери во споредба со претходно. Арно, ама по промената на системот се сменија условите и ние 2014-та констатиравме дека имаме регресија во одреден број на женски права. Значи, ако е тоа така, сегашниве за мене не доаѓа предвид. Јас можам, сакам да речем, само да се радувам на успесите кои што здруженијата ќе ги постигнат. За мене остварувањето на родовите права, односно женските права, е можно само со дефинирање на задачи, да не речам револуционерно. Замислете на што личи ова во, не знам, 74-та година во Кина, во Пекин, декларација. Не знам сега пред колку години во Истанбул за човековите права. Значи, еден и повеќе век се дискутираат, еден дел се остваруваат и докаде сме сега ние, одиме напред, па се враќаме назад. И јас стварно би сакала некој во државава, некоја институција да каже зошто тоа остварување на правата кои што се таму запишани оди така бавно. Односно, кој е тој најбавниот процес? Оти во процесиве како што одат, има некој си оди нормално, некој оди побрзо, ама некој е многу спор. Кој е тој најспориот процес зошто не ни одат работиве? Па, кога ќе се дефинира сите наши сили, знаења, умења, да речеме, да ги усмериме, односно да бидат усмерени во тој правец и за да се движиме некако, да речеме, побрзо, за да не биде тоа така бавно дискутираме и тие правата ги нема. Ова сакав да го кажам дека е битно. Јас би сакала сите и жени на планетава Земја да бидат равноправни, ама тоа е само сакам, а кога ќе биде и дали воопшто ќе биде, ќе видиме. И кога се одговара на поставено прашање со ваков одговор, се добива негативна оценка. Добро, сега се сменили и тие параметри. Да ви благодарам многу. Како заклучок, не знам дали официјален заклучок имаме Јана и Ивана? Може некој прашање? Или прашања ако има публика, затоа што доста долго траеше ова. Дали неформален разговор да имаме? Може би неформално би било подобро. Јас само наместо заклучок би сакала да ви кажам дека има богатство од информации и вредни сознанија во зборникот. Јас ги читав паралелно последниве 2 дена и минатата архива, ја препрочитував и ова. И има многу работи, знам дека кои што сакам да ги кажам, а не можам да се сетам, така што најтопло ви препорачувам да разгледате, мислам дека секој ќе најде нешто вредно да се даде. Ви благодарам многу на сите за гостувањето, благодарам за овој потпат на Ивана и на Јана и се гледаме на следната архив. Тоа би било.